Повратникот во првата женска фудбалска лига, екипата на Кочани, за новата сезона претстави ново осилување. Се работи за Ивона Бангиева, која е родена 2007 година, а во екипата на Кочани, предводена од Оливер Ивановски, доаѓа од редовите на Радовишка Плачковица. Претходно, Бангиева беше дел од прволигашот Иверија Бреер од Струмица, игра по левата странична позиција како во одбраната, така и во нападот. Бангиева е талентирана фудбалерка која ќе биде одлично засилување и освежување во редовите на Кочани. Претходно клубот се засили со Марија Велиновска, родена 2010 година, млада и перспективна фудбалерка која е член на македонската женска репрезентација до 17 години. Се работи за играч од средината на теренот, а доаѓа од редовите на Фудбал Старс. Кочани ги започна подготовките за новата сезона во првата женска фудбалска лига. Првите тренинзи ќе бидат фокусирани на физичка подготвеност и тактички вежби. Поискусните фудбалерки ќе се приклучат на подготовките во текот на следната недела. Во првата женска фудбалска лига на Македонија се натпреваруваат вкупно 10 екипи. Последната екипа директно испаѓа во втората лига, а пак претпоследната екипа игра бараж за опстанок со екипата која ќе заврши на второто место во втората лига.